Нови автобуски постојки се поставени на 10 локации во Централното градско подрачје и неколку шипски населби. Старите постојки кои беа отстранети ќе бидат репарирани и ќе бидат поставени во ново село и во населбите Баби и Чардаклија. За оваа намена од буџетот на Општина Штип се издвоени 600.000 денари. Конкретно се работи за две нови локации, тоа е на самиот влез од градот на кружниот ток, а после се две нови локации кај училиштето Емуц, друга локација е спроти агенцијата за вработување, кај домот на културата, кај трговскиот центар во кај Дулето. Две нови постројки имаме кај кружниот ток над поранешното предпријатие Базалт и една во населба Баби. Граѓаните се задоволни од промената на автобуските постојки, па сега временските услови нема да бидат проблем кога ќе чекаат автобус. Убаво е се што се направе, е се, ако го знаеме да го зачуваме, ќе го имаме, ако не, ќе не можеме па да бидеме тука присутни под неа, да се заштитиме, дали од дош, дали од вете, како и. Се што е ново, се е убаво. Пропат 7, убаво. Колку ќе дотраја од младите не се знае. Исто така, денес јавното предпријатие Стипион започна со поставување на втор асфалтен слој на улицата 11. Конгрес во Штипската населба Баби. По завршувањето на активностите на оваа улица, ќе се пристапи на асфалтирање на улицата Мара Минанева во истата населба. Ова улица која што долго време го чекаше вториот слој од асфалт, денес ќе биде завршена. Веднаш ова компанија ќе се префрли на асфалтирање на улицата Мара Минанева во населба Баби, а потоа ќе се префрли на Сремски фронт и Асном, каде што ова компанија го има добиено тендер. Јавното предпријатие Стипион исто така започна со изградба на пристапен пат до фитнес паркот кој се наоѓа на пешачката патека позади Исарот.